Кога ќе умрам, ќе ми го носат одарот. Немај да мислиш дека ми недостига светот што го оставам. Не рони солзи, не ме оплакувај, не ме жали. Не паѓам во бездна. Кога ќе видиш како ми го носат трупот, не плачи што си одам. Не заминувам, одам кај вечната љубов. Кога ќе ме спуштат во дупката, не вели с Богом. Сети се дека гробот е само завеса за рајот зад него. Само ќе гледаш како слегувам во гробот. Сега види како се вознесувам. Како може да е крај, кога сонцето заоѓа или кога месечината се сокрива. Личи на крај, личи на завес. Но тоа е изгрев. Кога гробот ќе те покрие, душата се ослободува. Си видел ли некогаш семе закопано в земја да не никне со нов живот? Зошто се сомневаш во никнувањето на семето што е човек? Си видел ли некогаш ведро спуштено во бунар да се врати горе празно? Зошто да се плаче по душата кога може да се врати како Јосиф од бунарот? Кога за последен пат ќе затвориш устата, твоите зборови и душата ќе му припаднат на свет, каде нема простор ни време.